однапред и одзади ти се извинувам, Богданке, што ќе ти го зачукам одговорот на риторичкото прашање кој што го поставуваш во твојот прес. Вие од СДС многу често почнате риторички прашања да поставувате од вашиот прес, насочени кон македонскиот народ веројатно, и барате риторички барате тие да ви објаснат некои работи што очигледно не ви се јасни. Сега ти, например, прашуваш зошто Мицковски и таа вие што обожавате, сте нашле синтагма ОКГ за ВМРО, да ме криминална група, тоа не знам што им значи. И сега тоа синтагма си ја измислиле у партија, некој будала им ја кажал и мисле дека е многу тоа духовито и ја употребуваат на секој прес криминалната група ВМРО, тоа од заборев што им значи. Појма немам што им значи тоа. И поставува пак риторичко прашање. Кој докторов Незин од партија што поставуваше риторички прашања? И кажете ми, да, кажете. Каде тоа бугарите кога го загрозиле македонскиот идентитет? Ова се вика. Прашање до целиот народ. Вика, ајде бе, зошто? Зошто е, бе, не ми е јасно. Вика, зошто ВМРО не се плаши од србите, кои што се побројчани од бугарите, а се веќе во уставот, не се плаши од нив што се побројчани, а се плаши од 3000 и кусур тие такви што се нарекуваат бугари, што сакаат да влезат во уставот. Ништо не ми е јасно. Ја, наместо да те прашам, Богданке, дали си крстена или не крстена, тоа очигледно може да се свати, колку си крстена, тоест не крстена. Ја ќе те прашам малце поинакво прашање. Дали си вакцинисана? Ако не си, доктор Венко одма да те вакцинира. Ама по прашањава што ги поставуваш, сигурно си вакцинирана. Ова се, како да ви кажам, ефекти од подолготрајно дејство на вакцината за ковид. Вака делуе. Од почеток на изглед си нормален, ништо не ти е, супер си. Али после одредено време почнеш да лупеташ, почнеш некои основни работи да не ти стануваат јасни. И ништо не ви е јасно на вас. И сега ќе те речев, идеш да те прегледа овој докторов што ви е главен у партија, ама па и свикам он истата диагноза има и бета. Значи вие сте сега у еден вид на, како да ви кажам, заразени сте бе. На лошо сте заразени многу. И не знам дали има илјач за вашава болест. Не знам дали постои илјач. И така и ќе си умрете, да ви кажам. Со омраза кон сопствениот народ. Ќе си умрете со презир кон се што е ваше. Се што е туѓо ви изгледа посладко. Полесно за голтање. Со шлјокици, светкаво такво. Убаво, привлечно. Се што е ваше ви е туѓо, одвратно, достојно за подсмев и за презир. Тоа е дефиницијата на менталниот склоп на членовите на Социјалдемократскиот сојуз. Оти кој ти го видиш раководството, знаеш какви се членовите, пошто тие членови, тие членови, тоа раководство, некој ги избрал да ја вода таа партија. Пред да се вратам на главната тема, значи да ти го зачукам, одговорот на твоето риторичко прашање. Само ќе ти кажам нешто тебе лично, нешто ви го кажам секој пат. Со ваков памет, никогаш нема да дојдете на власт. Никогаш. Сега, да се надоврзам на ова што го кажав, па после ќе си се вратам на муабетот од претходно. Денови размислував зошто упорно скокате во септичка јама полна со гомна, иако знаете дека вашата реторика, вашиот наратив, вашите пресконференции, вашите јавни излагања, вашите објави ве туркаат во поголема и поголема внатрепартиска криза од која што нема излез. Не само внатрепартиска, ве туркаат кон сигурен катастрофален пораз на следните парламентарни избори. Покатастрофален од било која партија, било кога што го доживеала на македонската политичка сцена од осамостојувањето на Македонија. Значи, оној пораз што го јадевте 2024 ќе биде пичкин дим или во превод на македонски вагинален чат во споредба со она што ќе ви се случи 2028 кога се наредните избори парламентарни. Се обидував деновиве од епохалното обраќање на
Венко Филипче од гробот на Гоце Делчев, се обидов да си објаснам зошто, знаеки ги овие работи, дека поттикнуваат се поголема омраза кај македонскиот народ кон вас, како поединци и како партија, зошто и понатаму го туркате истиот наратив, знаеки дека тоа ве води кон уште покатастрофален пораз на изборите 2028 година. Се обидов да си одговорам, што е тоа толку само деструктивно кај вашиот лидер и кај вас како негови следбеници, да ве тера упорно да предизвикувате омраза кај сопствениот народ. Мислам дека денес дојдов до одговорот на тоа. Психолошкиот профил ваш, на вашиот лидер, твојот, на вие кои што се во тој извршен комитет, како ли ви се вика тамо. Вие сте толку убедени, толку сигурни, дека нема никогаш повеќе да добиеште поддршка од македонскиот народ, што вие комплетно ја фативте другата траса, другиот колосек. А тој колосек вели: додворувајте им се на странците до плафон. Зборувајте се што они сакаат да чујат, само за да ги сплотите утре, да направат се, да ве доведат на власт, знаеки дека вие, такви какви што сте, робови и продадени души сте спремни за власт да им чините секаква услуга што ќе ја побараат од вас. Ова е единственото објаснување зошто и понатака го туркате наративот бугари во уставот, зошто и понатака го туркате наративот дека тоа мора да се направи, зошто и понатака играте на добитната комбинација на екстремниот албански фактор во Македонија и на бугарашката пета колона, нормално и на Софија. Нема друго објаснување. И вам ви е сосема јасно дека вие повеќе кредибилитет, легитимитет од народот ниту можете да барате, ниту можете да добиете. Затоа вие се свртевте комплетно, се вклучивте во еден квислиншки мод, без никакви скрупули, без никакви двоумења, без никаква трошка грам срам во вас. Вие сте решени тој наратив да го повторувате, ако треба 10 милиони пати, само да ги убедите вашите странски газди да застанат зад вас и максимално да се вложат во тоа, спротивно на волјата на народот, на некој начин еден ден пак да ве доведат на власт, како што тоа го направија во 2017 година или која беше тоа. Тоа е мотивот. Се обидов денови да си одговорам зошто побогу го туркаат тој наратив кога гледаат на каква омраза налетуваат. Дури си ги блокира и коментарите на нивни објави, на нивни портали, на нивните пресконференции, затоа што објавите беа 90,9% полни со омраза кон нив, со пизма. Ги забрања, не знам колку, 2-3 дена не можеше да им се коментира на тоа, на нивните објави, воопшто ништо. Затоа што на една нивна позитивна објава, на некој нивни бот или член, имаше 100 негативни. Од луѓе кои што се максимално разочарани, кои што ја сватија, кои што сватија дека од таа политичка структура Македонија повеќе, македонскиот народ особено повеќе, никогаш ништо не треба да очекува. Мислам дека до сега бев јасен. Ја не верував дека пак вечерва ќе се обратам со видео ролна, но видов дотичната Богданка што збори, значи исто и она се прашува како Венко. Не е јасно. Зошто еве Мицкоски не се плаши од србите, кои што се многу побројни од бугарите, пријавени барем на последниот попис вели. Туку се плаши од бугарите, кои што се 3000 души. Со колку вакцини те вакцинисаа, бе Богданке? Вакцина, ревакцина и бустер прими. Ова ми изгледа кој и бустер да си примила. Те избустирале многу јако. Не ти е јасно? Зошто се прашуваш? Реторички да, ама изгледа вас и не ви е јасно у суштина. Баш многу, као на твојот лидер што не му беше јасно каде тоа бугарите го загрозиле македонскиот идентитет. Одговорот е сличен, Богданке, многу сличен. Сега ќе ти кажам зошто, Богданке,
поврзано со твоето прашање. Значи, нема да го повторам бас целото на Венко што му кажам, поврзано со твоето прашање. Вака. Србите, јако имаат своји гревови кон македонците, што не можат да се замижи пред нив. Зборам во периодот по самостојувањето на Македонија и итн. Во еден одреден момент, српската политичка елита, да не ја именуваме, свати дека во околностите во кои што се најде на Балканот и она притисната од многу големи вектори на сила, на моќ, свати дека подобро е да ги држи македонците до себе како пријатели, отколку како непријатели. Сега треба како на прваче да ви објаснувам, пошто сте вие ретардирани. И они што направија? Главните спорови што ги имавме со србите, тоест главниот спор го решија. Прво, автокефалноста на Македонската православна црква. Рекоа, окей. Втора работа, го ја сменија реториката кон македонците. Нивните официјални власти повеќе нас не нарекуваа јужносрбијанци, има и тамо екстремни и до ден денес кои што го прават. Но официјалната српска политика многу честно со уважување се однесуваше кон Македонија, кон македонскиот народ. Тоа го покажа и со дела во други прилики, но тоа е нешто што нели во непријатност, во неприлика, нормално е од хумани причини некој да ти помогне и така, тоа да не го меша. Но официјалната српска политика реши да избере во македонците пријател што ќе го почитува за да биде почитувана. Богданке, тука лежи зајакот. Србија, нас, македонскиот народ, веќе не негира. Не ни поставува услови, никакви. Нема никакви барања од нас, максималистички поврзани со идентитетот. Единственото барање кое што правеа проблем, едно од темелите на идентитетот македонски, црквеното прашање по право, они собраа сили тоа да го решат. Апропо твоето прашање, зошто Мицкоски конкретно како премиер, а вклучувајќи го тука и македонскиот народ, не се плаши од србите? И 100 пати да ги ставиш во уставот. Како што не се плаши ни од хрватите, 100 пати да ги ставиш во уставот. Затоа што и хрватите имаат кон нас, немаат со нас идентитетски спорови, не оспоруваат како народ. Со бугарите, Богданке, тоа е друга приказна. Не да се 3000, тројца да се. Тие не треба ни да помисла да побараат од македонскиот народ да направи една таква отстапка, да го отвори уставот и да ги пушти внатре. Тројца да се, а не 3000. Зошто, како? Му објаснив на твојот лидер пред неколку клипа објави што ги имав, можеш да ги отвориш, сигурно ги имате отворено, да цирнеш што сум му објаснил. Многу убаво му нацртав. Не можеш да даваш на некој кој што додека му даваш ти рка во раката или ти плюка во раката. Или бара од тебе нешто преку уцени ултиматуми. Ако не ми го дадеш тоа, ја ќе ти еба матер. Ти нема да мрднеш од мртвата тачка на која што си, пошто ја сум помоќен посилен од тебе. Богданке, ако јас сум твој предпоставен, и ако дојдам, и ако ти кажам, сакаш да напредуваш во мојата екипа, да бидеш моја десна рука, и ти да ми кажеш да, ја ќе ти речем супер, дај ми пичка. Ќе ми даеш пичка, Богданке? Како ќе се осеќаш? Морам, извини Богданке, морам вака сликовито да ви објаснувам. Пластично. Оти вие се правите идиоти.
Вие се правите мутави, се правите буда. Дали, ќе те прашам уште еднаш. Нешто се прекина. Ќе те прашам уште еднаш. Дали утре, ако Венко ти рече, ако сакаш да бидеш подпредседателка на СДС, дали ќе ме даеш пичка, ќе му даеш ли пичка? А? Ако те праша така, те уцени и ти му дадеш, шо мислиш, ќе се осеќаш фино? А? Може никој нема да дознае дека си му дала пичка за да те направи подпредседател. Ама ти нема да можеш мирно да спиеш. Твојата совест, твоето достоинство ќе биде нарушено. Ти ќе си знаеш, не мора другите да знаат. Ти ќе си знаеш како си стигнала до таму. А тие што стигаат на таков начин до таму, плаќаат голема цена. Затоа што утре прва можеш да бидеш пуштена по вода. Затоа што не си стигнала до таму благодарение на твоето достоинство, квалитетите, интегритетот на твојата личност, но си стигнала преку пичката. Исто и со државите. Мислите дека е многу паметно да им дадете пичка на бугарите, за да ви бидат пријатели? А? За да ве пуштат во Европска Унија? Мислите дека за тоа после нема да платите огромна цена? Мислите тоа Мицкоски не го знае? Мислите тоа ВМРО ДПМН не го знаат? А? Затоа се додека се држат до тие национални линии, тие ќе имаат интегритет за разлика од вас. Ќе имаат достоинство и ќе имаат гласови. И утре ќе ве потоморат на изборите. Треба да научите една работа, Богданке. Ова можеш на твојот лидер да ме цитираш. Тоа што ја продавате сопствената држава, Македонија и сопствениот народ за пари и од пуста желба да дојдете на власт, знаеш што значи? Дека еден ден ќе ги изгубите и парите, и Македонија, и македонскиот народ. Чак што више, веќе сте ги изгубиле последните две. Како што и сами знаете. Затоа сте упорни во вашите амбиции да им се додворите на тудинците. Дека сте спремни да ги дадете сите пички што ги имате, само за да дојдете на власт. Дека сте спремни да дадете се. Извини пак, Богданке, што бев малце вулгарен и безобразен. Ама нема друг начин човек да ви нацрта што правите и зошто македонскиот народ ве мрази. Ве доживува и како квиснинзи, и како најефтини проститутки. Како политички камењарки, кои се спремни за 5 евра да му го попушат на секој сосед околу нас. Стравот ме е само што во вашиот извршен комитет сите сте такви. Политички камењарки. Од прв до последен. Оти еден од вас не видов гласно да излезе и да каже: види бе, ова не може вака. Овој наратив ни носи штета. Ваквото политичко однесување на македонската политичка сцена како опозиција е тотално контрапродуктивно за нас, само деструктивно до зла Бога.
Некој паметни луѓе или некој паметен човек некогаш рекол: не барај честност кај крадачи и курви. Вие доволно се покажавте и во двете улоги. Затоа никој повеќе од вас честност не очекува. Ниту еден македонец повеќе од вас не очекува дека можете да направите нешто за оваа држава, дека можете да направите нешто за македонскиот народ, дека можете да го заштитите македонскиот народ. Да не ве потсеќам на каква ветрометина, на каков бришан простор ги оставивте македонците кога вие бевте на власт. Секоја бугарашка шуша овде не прогонуваше и не влечеше по судови. Зашто? Затоа што јавно се буневме против нивната фашизоидна, колониалистичка, шовинистичка политика за бугаризација на Македонија. Тоа нема никогаш да ви го заборавиме. На каков бришан простор не оставите. Да не зборам за оние што ги судевте за факинг тероризам, што ги осудивте на 15-20 години. А нема ни ноже излетничко кај себе, а камоли бомба, пиштол или автомат или шо и да, или појас со експлозив. Никој што им уништивте и фамилии, и пичке си материне, и децата растеа без родители, и т.н. Да не зборам за теророт што го правевте преку СЈО. Како врбувавте луѓе, само за да го смените името, да изгласате уставни измени, да. Кај бе, Венко, кај ќе се вратиш на власт, бе? Абе, вода у очи немаш, бе. Па уште са да се покажеш, демек му се врати само до вербата, веројатно некој те потапша по рамото и рече: и овој наратив, кога збориш како Трамп, кога си крајно негативен, дрзо кон новинари, кон телевизии, кон овој, кон оној, кога дрско се обрежеш кон опозиција, многу е трамповски, многу стои, топси, зимаме политички поени. Венко, Дилајло те излажа, контраефект правиш. Пошто за да бидеш таков треба тоа да го носиш у себе, ти не си таков. Ти си шмизла како и останатите, камењарка, бе, брат. Ти не си таков. Тоа се празни муабети. Он кој ќе дошол на власт, ќе апсел. Кога ќе апсиш, бе? Прво себе треба да почнеш да тргнеш да се уапсиш. Да не ти повторам за шо. Кога ќе апсиш? Како што апсевте 2017-та, за да ги уценувате, да ги врбувате после тоа, па да ги пуштате на слобода, а? Као за бројчаникот, ќе ги вратиме милиардите. Све што кажавте, излажавте. И вие мислите дека некој заборел на тоа. Да не зборам за другите милион ветувања што не се оствари, од фабрика за електрични автомобили во Тетово до стаза за Формула 1 до седиште на Google во Македонија. Пичку матер, бе. Абе, вие сте диагноза сами по себе. Вас треба да овие психијатри да седнат, нова диагноза по вас, по вашиве симптоми да напишат нова болест во учебниците за психијатрија. Не знам како ќе ја наречат таа колективна забеганост кај вас. Ќе дошле на власт. Ќе дошле на власт и кој ќе дошле на власт, тогаш Европа ќе дошла тука. Гзотот како ќе ви го направат како цвекло, ќе дошла Европа тука. А ние ќе се викаме како? Македонци, бе? А? Смисливте некој ново име како ќе наречат? Кога вие ќе дојдете на власт и кога Европа ќе дојде овде? По која цена? Манете се со таа ќорава работа. И доста ја прашувате јавноста, ви реков на секое прашање директно, многу брутално ќе ви одговарам. Може и болje него ВМРО што ви одговараат од нивниот центар за комуникации таму. Мислам многу попластично дека ви одговарам. Со пички, гзој, курој, лап, машки стап. Ама мора така.
Мора некој, овие може, не можат од ВМРО, ќе речат, леле, срамо тоа пред странци ние да употребуваме пички куре, лап, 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 машки стап. Многу е без везе. Политичка партија на власт нормално држат до реноме. Мене баш ме заволе. Пичкава. Ми се снеарнуе кога гледам на презбе. Дај прекинете бе. Прекинете бе. За ваше општо добро. Прекинете. Ај бргајте работа, ебете си мајката, ја најдов да ја објаснам на Богданка зошто ова, зошто она. Вие сте од сите вери надвор бе, не крстени,